Професори и одговорните од Универзитетот од Нова Горица од Словенија во посета на Средното општинско училиште Љупчо Сантов ја претставија својата програма пред матурантите од ова училиште, но меѓу другото потпишаа и договор за соработка и избратимување со Кочанското училиште, од што бенефит ќе имаат и двете школски установи, бидејќи универзитетот има потреба од ученици и матуранти кои што ќе се запишуваат таму, но и гимназијата може да ги искористи нивните интелектуални ресурси, со оглед на тоа што универзитетот располага со пет студиски програми: винарство, природни науки, инженерство и менаџмент, уметност на науките и астрофизика. Постојат студиски престои, односно летни школи, со кои што тие располагаат, во кои што се инкорпорирани средни училишта од Италија, од Босна и Херцеговина и едно училиште од Република Македонија. Ние веќе сме второто кое што влегуваме во оваа соработка, така да ни е предложено да како бенефит сите тие ресурси кои што тие ги поседуваат, ние да можеме да ги користиме. Како можеме да ги користиме? Со тоа што визитинг професори од нивниот универзитет може да доаѓаат на предавање, на соработка со нашите професори од една страна, наши ученици да можат да бидат присутни на нивните расположливи кампови и летни школи кои што ќе ги организираат, како и да ги користиме лабораториските услови, особено од областа на менаџментот и од областа на астрофизиката. Учениците, додаде Христов, покажале интерес за универзитетот и имало доста заинтересираност за самата презентација, посебно заради поволностите што ги нуди овој словенски универзитет. Инаку, ова е само старт на заедничката соработка меѓу Средното кочанско училиште и Универзитетот од Словенија. Понатаму би соработувале и би аплицирале на заеднички проекти од областа на образованието, кои што ги нуди Европската Унија.